Почитувани, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова за Македонија ќе поднесат интерпелација на председателот на собранието Талат Џафери. По вчерашниот ден, во кој ние пратениците бевме заклучени во пленарната сала по наредба на Талат Џафери, веќе е кристално јасно дека собранието не е повеќе демократска институција, туку институција заробена од еден автократ кој што си дозволува да се однесува како собранието да е приватна својна, не почитувајќи никаков деловник и пред се крши основни човекови права. Талат Џафери со своите диктаторски и непринципијални методи не смее ни ден повеќе да го води законодавниот дом. Овој човек нема почит спрема никого, ниту спрема собраниската служба, која ја вреѓаше и пцуваше на најбезобразен начин, ниту спрема пратениците за кои се дрзна да им го ограничи правото на движење и да ги заклучи во пленарна сала. Почитувани граѓани, ова се крици на еден немокен и неспособен човек, кој што не може да изгради собствен авторитет ниту кај службата, ниту кај пратениците, и затоа, не знаејќи што да прави, се дрзнува насила да спроведува режим кој што е далеку од демократски. За Талат Џафери не постои деловник. Не постојат човекови права. Овој автократ е влезен во филм дека никој ништо не му може и дека е недопирлив. И затоа мора да си оди подалеко од храмот на демократијата. Ова е човекот кој што си дозволува да фрла амандмани на опозицијата во контейнер, да омаловажува вработени во собрание. Луѓе професионалци кои се криви само затоа што одбиваат да ги применат неговите наредби, кои се незаконски. Насилно да ги заклучува пратениците во собранието, да крие закони и интерпелации во фиока и да го искратува уставното загарантирано право на пратеник да ги застапува граѓаните кои што ги обирале. Сакаме да додадеме дека ова се случува со амин и знаење на СДСМ, кои што секојдневно ги бранат постапките на Џафери, сакајки најлошиот председател во собранието во историјата да го престават како најдобар. Ова е одговорност и на СДСМ, кои заедно со Џафери ги прирадуваат овие циркуси во собранието. Нас не е јасно дека Џафери и СДСМ ќе направат се повторно да избегаат од одговорност како многу пати досека, и исто така им порачуваме дека оваа интерпелација не смее да заврши повторно кај него во фиока и никогаш да не се стави на седница како што се случи со претходната која што ја поднесовме. Редот и функционирањето на деловникот мора да се вратат во собранието на Република Македонија. Самоволието, деспотското раководење и сите други методи на кои што е навикнат Џафери, може да си ги применува само во својата партија и кај него дома. Ги повикуваме пратениците од СДСМ да се ослободат од ова заложничко однесување на Талат Џафери и да ни се приклучат заедно да кажеме стоп на овој човек кој што секој ден се повеќе го однесува законодавниот дом. Исто така, го повикуваме и премиерот Димитар Ковачевски. Еднаш, барем еднаш да се заинтересира и да се постави како вистински премиер, а не да молчи и да бега од јавноста, бидејќи ова што се случува е и негов срам. На македонската јавност е повеќе од јасно дека Ковачевски е само пиун, човек кој што не е биран од народот и затоа мора да се распишат предвремени парламентарни избори за Македонија, да се ослободи од овие луѓе кои што секој ден ја уништуваат државата и народот без око да им трепне. Благодарам. Прашања? Од саморазбирливи причини на председателот Џафери нареди да се заклучи вратата и да се ограничи движењето на пратениците. Кога побаравме објаснување што се случува во собраниската сала и зошто сме заклучени, зошто сме лишени од слобода, зошто ни е ограничено правото на движење, добивме одговор дека тоа е согласно деловникот. Јас деловникот го гледам, го знам и никаде не можам да видам член каде се заклучуваат пратениците. Освен во еден случај, а тоа е согласно членот 97, кога се гласа, став 5, за време на поименично изјаснување на пратениците, значи на гласање, вратите во салата во која што се одржува седницата на собранието се затвараат и не се дозволува влегување и излегување на пратениците се додека трае поименично то изјаснување на барање на некој пратеник.
Ова вчера беше утврдување на редослед на говорници за точка на дневен ред. Ако Талат Џафери сака и мисли дека треба да се однесува така, тоа да си го прави кај него во партија или кај него дома. Правото на движење, слободата на движење, на говорот, на мисла на пратениците не може да се ограничи од председател на собрание. Токму затоа беше реакцијата која што ја направиме. Господинот Џафери од ден на ден влегува од грешка во грешка. Затоа сметам дека треба Социјалдемократскиот сојуз пред се да се издигнат над проблемите, тие да му речат стоп, затоа што вака како што е тргнат, председателот на собранието ќе влегува во уште поголеми грешки на кои што сведоци ќе бидете вие. Па еве го бараме Панчо Минов да го најдеме, човекот кој што беше ажурен за да свикува комисии за кои што ќе работат на етичкиот кодекс и деловникот. Сега кога имаме прекршување на тој етички кодекс од прво подпишаниот и човекот кој што има оврска да го свика и да реагира по тоа, не можете ниту вие новинарите ниту ние да го најдеме. Се ние ќе ги тераме паралелно и двата процеси. Ова со етичкиот кодекс ќе бараме да се одржи најскоро што може, а интерпелацијата е нешто што во текот на наредната недела, по собирање на сите елементи потребни за неа, ќе ја поднесеме и ќе ја доставиме до собранието, зашто навремено ќе бидете информирани.